Граѓаните на Кочани вчера вечер повторно излегоа на протест, изразувајќи несогласување со тиранската платформа. По повеќе од 50 дена кочанчани кажа не за Македонија изложена на тиранија и тирански коалиции и да за заедничка Македонија за сите нејзини граѓани. Продолжуваме по патеката на достоинството, самопочета и сувереноста, патеката на заедништвото и толеранцијата, наспроти уцените и дискриминацијата, порача граѓаните на синокешниот мирен протест во Кочани. Ние мора да завршиме со тие предавници. Не може да постои Република Македонија како суверена држава, ако не расчистиме со предавниците, ако не расчистиме со тие организации, шпионски, агентски, кои се поддржани од НАТО. Значи, што е потребно? Потребно е, како викаме, попис, ама. Попис може да стане само за неколку денови, пошто ние не бараме целосен попис. Нас не е потребен попис етнички, за етничката состојба во Македонија. Тоа може да се направи само за неколку денови преку податоците во државните институции. Така што нека не се правда дека не може да се направи попис. Попис може да се направи максимум за една недела. Второ, избори. Избори. Но кога се барат избори, потребна е една нова, навистина македонска национална програма со лидери кои да остварат таа програма. А што да има во таа програма? Во таа програма мора да се знае кое е мнозинство и кое е малцинство, што мора, какви се ингеренциите на мнозинството и на малцинството. Не може по цел свет малцинството се знае каква е неговата улога. Ние не бараме повеќе, но и не даваме побалку од тоа меѓународните закони за односи со малцинствата. Не може некои да барат преколеп погача. Не може 16% малцинство во Македонија да управува со 84% од мнозинството. Учесниците на протестот со пароли и извици ја манифестираа својата подготвеност за одбрана на државата од тиранската платформа, која според нив грубо го нарушува интегритетот на земјата и животот во неа. Протестниот собир започна од паркот на Револуцијата, се движеше низ улиците до Ушкочанска река и заврши на местото од каде што и почна. Собирот заврши со интонирање на македонската химна. И за денес и утре, граѓанската иницијатива за заедничка Македонија закажа нов протестен собир и ги повика граѓаните на Кочани масовно да се придружат.